Бугарија не ги почитува одлуките на Страсбург поврзани со македонците во Бугарија. На македонците им е забрането да го користат и да го учат својот мајчин јазик, ограничено им е правото на собирање, како и учество на избори. Ова го кажа Александар Николовски, потпретседателот на ВМРО-ДПМНЕ, во своето обраќање пред Советот на Европа. Тие гледаат надеж во 16 пресуди од Страсбург, донесени во нивна корист, потенцираше Николовски во Брисел. These judgments must be implemented. The national constitutional courts cannot be above the judgments of the European Court of Human Rights. When domestic institutions fail to protect the human rights of Macedonians in Bulgaria, they see Strasbourg as their hope for respect of the basic human rights. Според Николовски, човековите права во Европа не се тринасочна, туку еднонасочна улица, а националните уставни судови, како и Судот на правдата на ЕУ, мора да бидат во согласност со Европскиот суд за човекови права. Тој истакна на важноста домашните судови соодветно да се ангажираат со судската пракса на Европскиот суд за човекови права при примената на човековите права на домашно ниво. Тој потсети дека во извештајот на Советот на Европа јасно е напишано дека речиси сите земји одговориле дека нивните судови се повикуваат на конвенцијата кога одлучуваат за прашањата за човековите права, но не и Бугарија. Николовски очекува од Советот на Европа да бара од Бугарија целосно да го прилагоди својот политички систем и истиот да биде во согласност со Европската конвенција за човекови права и да ги почитуваат правата на македонците. Потпретседателот на ВМРО-ДПМНЕ додаде дека Бугарите се многу гласни за случаи надвор од границите на нивната земја, но со години не спроведуваат ниту една пресуда на судот од Страсбург.